Здраво на сите. Во ова видео кратко ќе ги разгледаме документите кои генерира системот. Истите се наоѓаат во ова поле. Излезни фактури можеме да генерираме при секое букирање од закупот или доколку препродаваме од слободна продажба. Профактури можеме исто да генерираме од истите места, зависно дали ќе го подесиме системот да генерира прво профактури, па од профактурите би изработувале фактури. Ваучери се генерираат со секоја доплата. Субагентирани ваучери се ваучери дека овој акаунт препродава и е субагент. Договорите се генерираат со секоја продажба, без разлика каков тип на аранжман продаваме. Уплатници се креираат со секоја уплата, без разлика дали е тоа уплата или доплата. Авансна белешка е доказ за уплата на фактура или профактура. Влезни фактури се сите оние фактури кои што се надвор од Меракзи, може да бидат за аранжманија, може да бидат и за струја во канцеларијата, интернет и така натаму. Најава за патување е документ кој се изработува како би најавиле резервација на туроператор кој не е присутен во Меракзи. Книжно одобрение и книжно задолжение се документите кои ги генерираме со откажување на резервација. Доколку сакаме да пребараме, да речеме, низ договорите, системот може да ни ги даде сите договори, да речеме, тајни или сите договори кои се креирани од ноември до денес, баре истиот преглед го имаме тука. Можеме да ги отвориме како PDF или ако сакаме да правиме одредени промени во Word, да ги симнеме. Можеме да пребаруваме исто така, да речеме, 2025 до денес, дај ми ги сите откажани договори. Еве, имаме еден договор кој е откажан. И можеме исто така да пребаруваме по име и презиме, да речеме, дај ми во патникот Ивана Стојановска во овој период и системот ќе ни го даде тој патник, или пак доколку го знаеме бројот на договор, можеме само по број на договор да пребаруваме, кај што системот повторно ни дава еден документ. Истите правила на пребарување важат за сите документи, со тоа што кај договорите ние можеме да пребараме, само секунда, како рефреш, за да ги видиме сите. Кај договорите можеме да извлечеме оваа листа како Excel, како би имале одреден преглед, доколку ни е потребно да правиме на страна од системот. И истото можеме да го направиме кај сите уплатници, кај што можеме по статус, да речеме, дај ни ги сите уплатници и извади ги истите во Excel. Или да речеме, дај ни ги сите уплатници кои се направени од ноември до денес и прикажи ни ги во Excel, со што системот, да, end date, само секунда, со што системот ни симнува Excel фајл, кој што понатаму можеме да го работиме, дали да го пратиме на сметководство или за други потребни анализи. Тука е прикажан и типот на плаќање кој што гледате и со кој договор се врзани, како е самата резервација правена. Тоа е многу накратко околу документите кои ги генерира системот. Ви благодарам.